музиката на познатиот музички уметник Наум Петрески чекори постапките на својот татко. Често ја гледаме по фестивали, а очигледно талентот го наследила. Ја прашавме за незиното детство. Вели дека животот во Струга во родната куќа не се заборава. Живеев таму со моите родители, баба ми и дедо ми. Прекрасно детство, едно од најубавите детства, значи што може да ги има секоја дете. Поминато во тие години со неговите родители, со неговите, значи баба и дедо. Многу интересно кога се живее целокупна цела фамилија. Кажи ми, каков родител е Наум Петрес? Прекрасен е, стварно. Не, што ми е родител, секогаш ме поддржавал и бил покрај мене. Колку често се пеете по дома? Многу често, значи знаеме да се собираме фамилиарно сите, бидејќи сите, цело семејство пееме и така на еден убав ручек сите да запееме. Од јадови заде спина, вчера мајко ја посвршија. Ни раскажа за незините почетоци. Јас се сеќавам, значи, на првиот мој настап, кога запеав една песна со него во еден ресторан каде што он настапуваше. И значи до тогаш не сум пела никаде и вика Ана, вика ајде, вика стане, вика со мене. Еве, вика, да отпееме некоја песна заедничка. Викам, не е проблем, јас сепак бев многу малечка. Се сеќавам на Благу на дече, која што заедно ја изведувавме и онака имаше стварно, мислам, аплаузи големи од неговите колеги, пријатели. Како што вели старата поговорка, круша под круша паѓа.